Почитувани любители на фудбалот, почитувани влюбеници во фудбалот, footcast.mk, подкастот за фудбалот, подкастот на фудбалот, 11-та епизода. Имам огромна чест да представам двајца, ке се осмелам слободно да кажам колеги, суди, едни од поранешен суди, едни од се уште активен во судиската фела. Зборуваме со Емил Божиновски, членот на судиската комисија, поранешен председател на судиската комисија и контролор меѓународен на суди во УЕФА. И Дејан Јакимовски, поранешен меѓународен судија. Ова меѓународен е многу битно за арбитрите да се каже. Да. Доаѓам од кошаркарската фела на судији, меѓутоа колеги сме секако во иста каша сме биле во одреден период од животот. Ке почнеме со поозрасниот, ке му дадеме предност. Емил, топло лето, долго топло лето, пред нас е новото првенство во македонскиот фудбал. Па што се случува сега во овој вакуум период, да кажеме? Па моментално стандардно, како секоја година сега има предпочеток на првенство, семинар каде што се проверува физичката спремност на судиите и теоретската, овој пат теоретската подготвеност, и има нормално предавања со клипови, генерално со тоа се клипови од УЕФА над превари каде што даваме инструкции на судиите за тековното првенство. Подготвени ли се судиите во летниот период? Работат ли на себе? Тренерите на почетокот на овој проект Футкаст приговорија дека за време на зимската пауза биле така малку опуштени. Сега како е ситуацијата? Па јас мислам да, летно време е поголем проблем, потешко е трчањето. Мислам потежи затоа што е многу топло и фитнес проверката ја правиме периоди, гледаме да биде кога е. Меѓутоа немаме рефлектори за ноќно трчање, така да некоја една група почнува од 5 саат, малку кога е потопло, па втора од 6, од 7, така да тие што почнуваат први, може малку им е тешко. Зимно време за сите е исто. Различни се условите. Да, различни се условите. По-ладно е, така да летно време имаме поголем проблем со некои суди околу тоа. Спремни се, меѓутоа може да киксираат, што би се рекло повеќе. Ах, тие пусти рефлектори се рак рана долги години по македонскиот фудбал. Може би да отвориме некоја фирма за рефлектори, ке се збогатиме. Дејан, поранешен меѓународен судија, голема перспектива на македонското судење. Зошто се откаже? Почнав далечната 2000-та на 14,5 години, после 21 година, 2021 застанав. Последниот надпревар на Чаир. Мислам дека тоа беше Шкендија со Шкупи, одлучувачки за титула. Животниот пат така ме однесе. Обрските, долги години работев во владата. Некако ги приспособував, се адаптирав на условите и на патувањата. Потоа веќе сменив работа во сосема друга бранша. Сега сум дипломиран правник во IT сектор. Така да, животниот пат ме однесе на сосема една друга страна, патувања, проекти, семејството и децата дома си го направија своето, така да, мислам дека е доста. Млад човек, млад судија, голема перспектива, уште еднаш ќе повторам, многу квалитетни надпревари од македонското првенство зад себе, меѓународни надпревари. Не можеше ли судењето да преовладе кај тебе, со оглед на тоа што многумина од светските судии се решаваат да влезат во тие професионални води на судењето, бидејќи не можеш да се школуваш за судија, нели? И ги оставаат професиите настрана. Многу добро прашање. Кога би имале професионализам кај нас, може би на друг начин би размислувал. Да не се залажуваме. Професионализмот е многу, многу битен во секоја бранша, така и во спортот. Ако немате финанси, ако немате социјално-здравствено осигурување, се тоа што треба да ви следи со еден професионален договор, мислам дека не вреди. За финансиите кои што сега се ги взимаат судиите, без професионални договори, мислам дека апсолутно не вреди. Барем тоа е мојата перспектива и моја гледишна на работите, моја перцепција која што не би ја променил. Така да, кога работите би биле поставени на сосема друг начин, а европските искуства говорат за тежнење кон професионализам во судењето. Има многу федерации кои што години наназад работат со професионални суди, со професионални договори. Ако успееме, ако фудбалска федерација успее тоа да го направи, мислам дека најголемиот бенефит ќе го имаат судиите. Во тој случај ние би можеле да разговараме за професионализам, би можеле да разговараме за услови, би можеле да разговараме за каков импут даваат судиите. За прогрес, напредок? Апсолутно. Апсолутно. За развој на бранша. Апсолутно.
Емил, колку сме далеку како суди, како арбитри, како футбол, колку сме далеку од професионализмот кој што владее во Англија, во Италија, на пример? Па тоа е многу тешка работа кај нас. Тој професионализам не е само социјалното здравствено осигурување и финансиите се тука. Пак ќе кажам, на времето многу се сменија работите. Пред 30-40 години судиите работеа и нормално беше споредна работа судењето. И можеа и да работат и да се едноставно да се посветат на судењето, затоа што и физичките норми тоа време беа многу послаби. Сега да. Дефинитивно многу тешко, јас пак ќе кажам, контежнат код професионализам. Со физички норми сега, со оваа физичка тренинзи што треба да се прават скоро како професионални фудбалери, и на Запад тешко да најдеш работа, да работиш и да тренираш и да отсутствуваш од работа, за да можеш да се посветиш и на судењето и на таа друга работа. И за тоа, едноставно, некои судии се решаваат, зависи каде ќе го најдат својот интерес повеќе. Има конкретни примери каде што судиите се откажуваат од судење за тоа што на работа, зборам за поразвиените држави, оден судија од Данска, у банка работел 6-7 евра плата имал и се вика сега си измерил. Немам време за отсутство, немам време, продолжува со таа работа. Кај нас професионализмот многу тешко ќе дојде и многу е тешко, јас ги разбирам сега судиите, а нормите се исти како за FIFA судии. И ние цело време имаме дискусии околу тоа дека ние сепак треба да имаме малку некој бенефит тука кон нашите судии, затоа што сепак не се професионалци, работат и други работи. Ако работиш друга работа, ќе дојдеш дома, требаш има, кажа дека, обврска, фамилија, помлади судии се, деца. Треба да најдеш време за тренинзи. Ако работиш до 5, одеш дома, треба 7, каде ќе тренираш? Зборам, треба пак под рефлектори. Нема рефлектори. Во наше, зборам, моје време. Сега нормите се, пак ќе кажам, многу јаки без тренинг на терен, нема шанси да ги победам. Јас кога судев, и добро, пред 15 години, така Купер тест се полагаше тогаш, Куперовиот тест, да. Можеш после работа да трчаш, што се вика, и на улица, у 10 саат на вечер, и да се спремиш. Сега нема шанси тоа. Сега мора работа на терен, за тоа што се дефинитивно нормите многу тешки за полагање и, за, пак ќе кажам, околу тој професионализам што го збориме, многу тешко дека некогаш, мислам тешко, после долг период би дошол кај нас, како што го имаме во Англија, Франција, и околу финансиите ги кажат, дека кој ќе ги... Тежината е многу добро објаснета, Professional Game Match Official лик или судиската организација во Англија. Дури објавени се тие видеа на YouTube. Покани различни играчи од Чемпионшип и од Премиер Лига да трчаат заедно со судиите сингл, дабл, сингл. 50% од играчите се не го издржаа судискиот тест. Да. Да. Имало тоа, такво? Да, да. Тоа говори колку захтева таа судиска норма. Ги гледаме на преварите како се на кој ниво се интензитетот абсолютно. И психолошкиот и абсолютно. Физичкиот кој што се Емил, тоа е да. Професионално ниво. Мислам. Кој што се потребни да се исполнат, да. Емил, кој во Македонија треба да се грижи за македонските судии фудбалски и колку се тие негувани од страна на тој што треба да ги чува? Па добро, севкупно земено. Не да бидат заштитени, туку едноставно да бидат исполнети основните услови во кои што тие треба да функционираат. Па добро, генерално тука федерацијата е, мислам, управниот одбор во соработка со судискиот одбор треба да се генерално се грижат да тие работи околу зборувам и за условите кои што треба да ги имаат судиите и околу таа поддршка нивна, околу зголемување на таксите кои што се судиски такси кои што моментално се каже и Дејан знае не се многу на завидно ниво, може мислам дека сме ако не најслаби од најслабите во да во Европа, така да ние сме тука како судиска организација да се грижиме, пак ќе кажам за тоа и околу регрутирање на нови суди, многу тешко оди сега и регрутацијата на млади суди. Се потешко и потешко, нема суди, не се нафаќаат за да се на овој позив. Повторно ќе кажам, можеби тука е нешто финансискиот аспект, пак повторно ќе го ставам во преден план за тоа што ќе направам компарација пред 3-40 години. Никој не мислел околу колку пари ќе заработи судењето. Сега почнува... Униформата беше ценета и беше па, да, привилегија било, и чест. Пак кажам, 10% имале и други работи, студирале, бил таков животот. Сега почнува факт е дека и такво време дојде.
почнува терено, треба да му да обезбедиш. Во најниските лиги треба да оди да суди, ќе доземе, не знам, минимално взима тамо. Не може што се вика да се испереш дома, треба скап, стана скапа и струја и прашак. Така да многу почнуваат, па после тоа и застануваат, се откажуваат и многу е тешко сега да се најдат, све потешко и потешко се регрутираат. Не е само генерално во цела Европа, да. Не е само кај нас. Да се вратиме ние повозрастните, да. Регрутирање на млади суди. Генерацијскиот гап може. Да. Генерацијскиот гап може би веројатно перцепцијата која што си ја имал ти кога си почнувал или јас сум сосема поразлично од денешните генерации. Да, да, да. Никогаш не ни бил императив колку пари ќе земам за да него не почнуваш и викаш каде да стигнам, кариера, каде да направам кариера. Да, сега е сосема обратно. Да, сега е сосема обратно. Сега да. Сега е сосема баш сосема обратно, едноставно од почеток се заинтересирани колку да. И веќе па еве тоа е почнуваат сега година две, значи затоа што ние имаме најниска лига, после трета и имаме единствена листа втора и прва. И се почнува година дена суди од тие најниски ренови, влага у трета лига и се година две суди у трета лига, вика да влезам сега на единствена втора и прва. Апетитите растат веќе. Ама да. За тоа што да, ама све пак околу тоа, за тоа што знаат дека втора и прва сепак таксите се малку, не малку трипати поголеми него во трета лига. Трета лига остана, третата лига исто не се со некои минимални такси што би се рекло. И така да одма сега сакаат приоритет им се парите, па чекај каде во моје време, јас кога почнував имав 8 ранга. Значи, кога почнував јас имаше Обштинска, та што студев тука низ Карпуш 3-4 имаше тие, кај што сега е Локомотива и ова, па имаше Меѓуопштинска, таа е као меѓу поселата, па имаше Скопска, градска лига, да, па после имаше Меѓурегионална, па Македонска републичка, да. Па трета Југословенска, втора и прва. Значи јас кога сум почнувал, сум мислел да поминам 8 ранга и за да стигнеш до прва Југословенска. Потешко не... било да се стигне до прва Југословенска, отколку од првата Југословенска на Европско или на Светско првенство. Така некако му доаѓа. Да, така да. Да. Муаведот беше за тие размислувања, да. Каков ентузијазам и волја не сме размислували, да. У принцип, за финансиите, да. Како побрзо да ги... Да. Зборуваме за финансиите, зборуваме за... тоа што судиите бараат, што судиите нудат, деки квалитетни ли се македонските судии? Апсолутно. Апсолутно. Баш ни стекот на разговорот истото го помислив дека треба да го искоментираме. Квалитетот е неспорен. Квалитетот е неспорен. Кога зборувам за квалитетот, не го издворувам само квалитетот на судиската фела или на судиите. Него ја гледам целата фудбалска лига, условите во кои што судат, условите во кои што фудбалерите го даваат својот максимум, исто и судиите. Не можам воопшто да кажам дека квалитетот на судењето е на незадоволително или на слабо ниво. Апсолутно стојам позади тоа. Дека има простори, дека треба да се подобрат условите кои што им се пружаат на судиите, да, тука можеме да разговараме. Дека може би недостасува стратегија како да привлечеме или како да направиме некаков интерес кај младите генерации за околу судењето, кое што е навистина извонредно хоби, кај нас е се уште хоби заради тоа што не е професија, треба. УЕФА долги години наназад, знае и Емил, прават центри за извонредност или Center of Reference Excellence. Да, многу земји го имаат тоа, каде што во суштина тоа се кампови, каде што судиите ги добиваат своите основни познавања, теоретски, практични, за да може да го изградат својот пат. Така да мислам дека со едно добро планирање, добра стратегија, квалитетот кој што сега неспорно е висок, ќе биде уште повисок. Зборуваме за висок квалитет на македонските арбитри, меѓутоа се поставуваат и прашања во јавноста, во дебатите, кои што ги нема многу, меѓутоа постојат, дека македонските судии влијаат на конечните резултати на надпреварите. Може ли еден судија да влијае на конечен исход на еден надпревар, а со тој исходот на првенството, ако тоа се случува во континуитет? Тоа е една од нејаснотиите која што на многумина им е нејасна, може да кажем и на целата фудбалска јавност, па и спортска. Еве, јас имам контрапрашање. Што тука завршија и Европското првенство и Копа Америка. Колку од малтенес после секоја коло имавме ние коментари или се разви дебати во однос на тоа дали судиската одлука е донесена, а при тоа имаме ВАР и на едното првенство и на другото првенство. И ние зборуваме или односно ни ги поставувате прашањата дали судиите влијаат. Со самото тоа што судијата носи одлука влијае на текот на надпреварот.
дали ќе влијае на конечниот резултат? Да, влијае. Дали таа одлука била правилна или не е правилна, треба да се впуштиме во една анализа. Дали е таа одлука погрешна, сите би знаеле, заради тоа што и самиот судија знае кој ќе донесе погрешна одлука. Оно што може би треба да го дискутираме или треба да го анализираме е зошто е таа одлука така донесена. Да се впуштиме во една анализа, аналитика и статистика за од тој пример останатите судии да не го искористат или да научат нешто повеќе како да донесат во таква ситуација правилна одлука. А Емил, да. Можат ли се случували во Македонија судиите да влијаат намерно или ненамерно на конечните резултати на турнирот? Да, кажеме дека намерно влијаат, треба да се докаже. Да. Значи, кој ќе каже тај намерно свирна пенал, овој па дај доказ дека тој земал нешто, јас имам многу ситуации. Значи, фудбалот е, пак ќе кажам, еден од најинтересните спортови. Ти си бил во кошарката судија за тоа што имаше една изјава на легендарниот Авеланш, председател на ФИФА, вика: фудбалот без судиски грешки нема да биде тоа што е. Затоа што во сите други спортови фудбалот грешката да се случи во петта минута, пенал што решава или не е пенал што би се дискутирал, дискутабилна одлука, се дискутира, ти знаеш, у кошарката или ракометот само во задни секунди, у прва минута ако свиринеш фаул или некој што два многу фаули па и не се број. Многу се менува резултатот. И тоа е факт дека во судењето една спорна одлука и во петта минута, во прва минута може да биде. Да. Влијае на резултатот и се дискутира. Да. Е сега, околу тоа намера, ненамера, ја стално дискутирам и стално сум на страната на судиите, и стално ги бранам судиите, и деке знае кога сум бил стално на нивна страна, дека чекај бе, луѓе, оборет, полека, зашто одма, одите, ама како можеше да не види пенал или зашто го свирна пенал? Па одма одам јас со поставување прашање, како може од 5 метра играч Зицер да промаши, па после сите го тешат, а судија го напаѓаат. Или голман ќе приме некој пацарски гол, ја промашил топката и си да ви кажат како е. Па тој што не играл, исто многу лесно изгледа судењето. Исто како што не играл футбол некој, многу лесно му изгледа од пенал гол да дадеш. Па и од пенал не е лесно гол да дадеш. Така и судењево. Ако си добро поставен, имаш покрен од играч, па тука беше не виде како не виде пенал и игра со рака. Значи тоа се ситуации да за тенденција и за судија каде што би кажале дека со намера нешто правил. Не е само една ситуација. Значи УЕФА тоа го кристализираше. Сега се таа една грешка која тоа се третира како една грешка судиска и не влијае на понатамошно делегирање. Кај нас од разни за тоа што клубовите има малку реакции, деки знае, јас тој пристап сега ако судијата добие за 7-9 на пример, сега за ако промашен пенал, промашен црвен картон, некоја една е грешка, правиме пауза од 2 кола, значи за судијата. Во УЕФА тоа го третира една судиска грешка која што може да се случи на секој играч ако 90 останатите 90 минути судијата бил на ниво на својата задача. Така да таа една грешка не му се третира. За тенденција и за спор и за судија кој што би одел на штета на клуб може да збориме ако има во тек надпревар се гледате од прва до последна минута и на ситни работи, фаули, контрафаули, целото менаџирање, тоа се гледа. Една грешка, една ситуација не може стално се расправам и спорам за тоа дека никогаш не може со една грешка да го земете на греф на судијата дека сакал да суди во корист на една екипа. Имаме до сега случај во Македонија некој судија да судел во корист на некоја екипа, а да е тоа докажано? Нема тоа. Нема. Не. А непристојна понуда некоја сте имале во текот на богатата судиска кариера? Па сум имал за меѓународен план кога бил, ама сум ги откачил тоа. Да. Во домашното првенство? Не, во домашно. Па знаеле дека може во домашно. Па може знаеле дека на меѓународна поише пари ќе бидат, додека сум ги откачил, па не ми ни нуделе. Нешто не знам дека може имал понуда непристојна. Некоја понуда непристојна, дали средства финансиски, дали што и да имало, кога зборувам непристојна понуда не знаеш се во финансиите. Имало, меѓутоа, веројатно, знаете како јас имам една девиза, ако се прифати таква непристојна понуда, веројатно не би биле тука каде што сме. Така да, мислам, дигнитетот и авторитетот, јас барем лично не би си дозволил да го изгубам за било каква непристојна понуда. Низ анализата на она што сработил низ својата кариера Дејан Јакимовски, се најдов на информации и податоци кои што велат судел лошо, а од друга страна друг клуб го брани, вели целата македонска јавност виде дека судијата беше коректен и дека не судеше лошо. Ти се случувале такви нешта повеќе пати низ кариерата? Апсолутно.
тој, ајде да го наречеме медиумски притисок, да, или да не ги спомнуваме сега минијата на клубот, да, затоа немам, зборуваме немам таква намера, немам таква намера, меѓутоа тој е составен дел. Мислам извршувате јавна функција, извршувате јавна дејност која што е подбуднато око на јавноста. Така да секој има право да коментира, поготово во една дигитална ера на социјални медиуми во последниве неколку години, не можете ништо да сокриете, секој има право да искоментира тоа што мисли дека по него е правилно. Најбитно е од се да останете имуни на тие коментари, да самите да си направите една себе анализа или проценка сте погрешили или не. Психолошкиот момент е многу битен кај судијата да остане стабилен, да се издигне над ситуацијата, па макар и да погрешил, макар и да знае дека сгрешил. Секогаш ќе има една задоволна страна, една незадоволна страна. Тоа е секогаш во фудбал е така, еден добива, еден губи. Така да не можете тоа, не можете едноставно да го избегнете тој момент. А ако ве прашаат во текот на кариерата или во текот на животот по судењето, од кого добивте непристојна понуда? Би кажал некогаш? Ева, например, отворено. От кого си добил непристојна понуда? Може би на супругата сам. Значи да ја побараме супругата во следната емисија. Да. Добро, и тоа е одговор, нели? Да. Емил, зошто беше председател на бевте, председател на судиската комисија, се откажавте, ве сменија, како што се случи? Добро, ајде да малку промена на кадри да има мирно. Сега остана на судиска да... Да повозможам, еве, Мечкаровски, нели, престана со судење тогаш, ајде помлад, нека малку да поработат, може со идеи некои. Јас така од страна, мирно се повлеков, мислам се повлеков. Останав тука, како пак ќе кажам, еве, за како член на судиска комисија задолжен за едукација на суди со УЕФА клипови и нормално некои од национално првенство клипови. Со тоа што моментално одам повие што се регионалниве центри, одат моментално председателот и мислам дека Маријан Кировски оди тамо за таа едукација на регионално ниво. Јас сум сега моментално само за суди прва и втора лига. Добро, така, функцијата председател е убава. Убава е кога е си председател на нешто, да. Тоа е доказ за квалитетот, меѓутоа си носи со себе одговорности. Постојали притисоци кога Емил беше председател на судиската комисија? Да, сега сум многу порелаксиран. Да. Сега телефонов. Од каков тип притисоци? Притисоци во смисла. Овој судија на тој надпревар, овој судија на. Добро, јас да, добро како председател, да, исто посебно имаше, да, посебно има комесар за делегирање судии, нели, посебно комесар за делегирање. Да, меѓутоа сите на кај главата се. Меѓутоа, да, добро, јас во моето овако мораше да ги прво кај мене да ги проверам јас тие дали се окей. Така да пред да бидат објавени за делегирање и нормално да како председател притисоци од клубови од зашто овој судија смени го тој судија неме овој зашто да го смениш така да или после да превари телефони види го што напреме оште ти па дополнително дефинитивно на тој ние судиите, дополнително на тој ние судиите. А дополнително и судиите, да. Слушај, шефе, дај ова сега на полагање во така нешто да не дојдам, чекај па и овако или види како да го одложиме нешто да направиме. Да. Често една од најслушаните спекулации во македонскиот фудбал кога станува збор за судиите, да тие се луѓето во црно, меѓутоа тоа црно е елегантно, нели? Многу добро стои. Најчестата констатација која што се јавува е дека постојат структури кои што сакаат да влијаат на надпреварите, на резултатите за кои што работат во соработка со обложувалниците и слично. Постојат ли такви нешта во македонскиот фудбал? Не сум запознаен, освен од едени работи кои што ги имам читано по медиуми или кои што ги имам вака слушано низ различните кулуари, веројатно постојат. Кога некој за нешто збори, веројатно постојат. До нас тоа не допрело. Може би некогаш и ние како судии сме биле во ситуација да се прашаме реален резултатот или не е реален резултатот врз основа на играта. Меѓутоа, знаете како, сега не можете ништо да докажете без доказ. Не можете никога да пријавите без доказ. Не можете да шпекулирате заради тоа што можете да одговарате за некаква клевета и навреда. Така да, мислам, повеќе е правно прашањето, отколку и многу треба суштинска анализа на тоа. И докази. И докази. Емил, Федерацијата е мајка на футбол во Македонија. Па, да, треба да го негува, да го чува, да го развива.
Има ли притисоци врз судиската комисија од страна на луѓе во федерацијата, например? И тоа е нешто што се споменува многу низ јавноста, што се шпекулира. Дали ФФМ се обидува да влие на судиите, а со тоа и на резултатите, а со тоа и на првенството? Не, директно на судиите не, добро. Ама, мислам, генерално, како политика на времето имаше размислување некој многу е, ние судиска организација мора самостојна да бидеме, нели? Да се овакове повие фати едно време подписи на време што Бунгуров беше ли со Вира Демек судиска да се одвои од како одвоено. Тоа не функционира, не можеш судиска организација во склопна и нормално дека управниот одбор е тој што можеби не би требало да е така. Има крај на збор околу поставување на судиската комисија. Па некогаш нормално сега има лоби... да не се лажеме, сега дека во Европа има лобирање околу тоа видео кој збориме за судии. Стај го на листа, него повлекува ако дали остаја уште оваа година. Тоа не е само во Македонија. Секаде има зборам за она како околу самосталноста, дека јас како председател, јас што ќе кажам како викаат, дека е тоа крај закон. Не, да не се влажеме, да, нормално има комуникација, се притисоци. Комуникација мораш да имаш со членови на управен одбор, тоа е сепак парите. Јас повторно ќе кажам, сега има значи буџетот во федерацијата стига генерално во федерација. Нормално од УЕФА што стига кога хетрик програми имаме тамо за судиска организација има за програма што е 100.000 евра годишно стигаат и сега за ова како за пари кои што би се наменски трошеле само за судиите. И сега ја викам добро, а тие пари на почетокот кога дојдов беа одговорни луѓе тука и викам а тие пари сега ние ќе може јас на пример да сам да кажам кај ќе се потрошат. И он вика да ќе има такво нешто, ова зборам сега пред 10 години. Ќе има за година две ова од конвенција пари што секако конвенција, тоа не е конвенција, знае деки, да. Вика ќе може после тоа како кај се парите стигаат у федерација. Ја право за треба да си прашаш прво таму да ти одобри, значи сакам да кажам зависност од федерацијата околу таа независност тотална во смисла на финансии. Што ќе кажам како председател или нормално одлуките генерално се мои. Моментот да беше дека околу дискусии нормално не ги кажам како притисоци, али како совети во смисла на генерална политика на цела федерација да прифатиш некогаш регионални некои притисоци од таму од дали од Дохрид овој чека и дали контрола судија, помошен судија стави го на листа, не го стави, чека сега рано ли е. Стално имало такви. Добро, нема ситуација, сега не овој, меѓутоа председател на една федерација, да не мисли господин Цибини дека кон него е насочено, бидејќи актуелен, да. Нема ли ситуација председател на федерација ве собира председателот на судиска, уште еден, уште двајца, уште тројца и вели: "Океј, Вардар мора да биде шампион." А, не тоа. Тако нешто се случува или не? Вака да го извулгаризираме, да го сведеме на Не. Ова збориме за некој пола, таман работа такво нешто дека некој не би си дозволил, ја мислам. Да толку јавно да нешто такво побара или да таков план. Јас бар за моиве како сум председател бев 10 години сега 2 години член на судиска, такво нешто се нема случајно, мислам дека а може би има некаде, не знам. Деки, сега кај нас. Имаш некој такво искуство некој? Невозможно, не. Невозможна мисија. Иако да, низ кулуарите си на почеток на секоја година го слушаме она или како суди или како спортски работници, ова е шампионот. Знаете, ова е шампионот и на крајот, ако ги на крајот кога ќе заврши шампионатот, кога ќе види кој е шампионот, тотално нема допирна точка. За да можете да правите такви гимнастики, треба да имате многу силна лига, треба да имате многу јаки спонзори и треба да имате изедначеност. Требате, кога велам изедначеност, зборувам и за финансиска, и за инфраструктурна, и за квалитет по однос на играчки кадр, за да можете вие да калкулирате во однос на тоа кој ќе биде шампион или нема да биде шампион. Кај нас има голема дискрепанца помеѓу условите во клубовите во првата лига. Да, знаеме сите дека е професионална, меѓутоа одредени клубови имаат многу повисоки стандарди на работење, одредени клубови немаат повисоки стандарди во работење. Автоматски вие не можете да ги поистоветите сите или да ги ставите во ист кош. Така да многу е неумешно и многу е погрешен пристапот да се размислува уште на непочнато првенство кој ќе биде новиот
шампион, поготово ако некој судија одлучи, например. А има најави за ова ново првенство, да слушнеме нешто, па може ја да се обложиме. Јас не сум слушнал. Емил, една од алатките на арбитрите, која што е мощна и влијателна, е ВАР системот. 2018-та, според одредени спекулации, па и информации кои што се појавени во Македонија, бил понуден од страна на Звонимир Бобан, од ФИФА, за Македонија да биде прва која што ќе го имплементира ВАР системот. Меѓутоа не е имплементиран. Зошто? Не, која кај, јас бе председател тоа, која таа да. Информација? Ба, то, футболски кула. Нема врска. Тоа е спекулација. Како прво, тоа е ФИФА, втора, значи ВАР системот го имплементираше УЕФА прво. Тоа беше во принцип Росети, проектот на Росети. Да. Па така да ФИФА отпосле почна со некои лајт варианти, меѓутоа и се приклучи. Така да не сме го одбиле дефинитивно 2018-та, подека било понудено нешто. Како второ, и да е понудено, ВАР системот бара, поготово 2018-та, ВАР системот е скапа работа. Значи, не може во тоа време со 2018-та немаше шанси и да било понудено пари да ти даја ФИФА. Ако ти даја пари, милион евра годишно, само за ВАР, па да ги прифатиш, ама кој дава тоа само за ВАР? Минимум беше милион. Пошто знам, имав во тоа време комуникација со Полска, почна да го имплементира, со подвижни возила, со комбиња кои што идат од стадион на стадион, макај 900 така, до 900 до милион евра беше најблагата варијанта. Тоа ние, поготово 2018-та, сепак треба и други инфраструктурни услови, малце да имаш, така да не е дека било понудено и одбиено, а како варијанта стално постои, меѓутоа еве некои држави, пак ќе кажам, кај нас исто требаше размислувањата од минатата година, бе, јас пак не сум председател, тоа повеќе може председателот со судиска со председателот на федерација околу тие договори дали би почнал ВАР системот кај нас. А потребен ли е ВАР системот? Па види, еве сега на пример Шведска, самите клубови самите го откачиле, а Шведска зар нема пари? Клубовите вика, нас фудбал со ВАР систем не ги имаме. Шведска не е имплементиран ВАР систем, значи не е задолжителен. Има дефинитивно, меѓутоа за мене околу ВАР систем, ако едина дефинитивна придобивка не е толку ВАР системот, за мене најголема придобивка е у принцип гол на рачната гол линија технологија која ќе премине топката да автоматски покажува дека да немаме убедува за тоа што се случуваат многу често такви ситуации, па топка од сатива оди позади гол. Имавме пред 4 години та, кога имавме дополнителни суди на Шкендија Вардар. Да. Топка беше пола метар у гол, не беше видено, па имавме големи реакции зашто како тој помошен судија кога имаше помошници позади гол, ако детекнува после себе. Така, да, долу кај него, да. Како може да него види, така да за мене придобивка е таа гол, а од ВАР, офсайдот дефинитивно, мада и за офсайдот сега има многу забелешки, чекај, поголем. Може ли да се прекрои? Овој поголем му бил носот. Да. Може ли да се прекрои линијата во ВАР системот? Еве техничко лице прашувам. Може ли да се манипулира кикофот за малку? Не. Може ли кикофот на почетоците на ВАР беа експонирани помпезно, дека во јавноста беа исто така прифатени дека повеќе нема да имаме грешки. Да. Што апсолутно што кај обичниот гледач предизвика задоволство, во првите моменти кај судиите предизвика разочарување, а се додека ние не искристализиравме дека во суштина треба да бидеме свесни дека на крајот и на сите тие технологии кои што се развиени одлучува човечкиот фактор. Ние човечкиот фактор воопшто во ниту еден момент не е исклучен, освен она што го кажува Емил во однос на голлайн технологијата и во однос на кога евидентно се мери колку е топката офсайд. Да. Значи вие повторно позади технологијата имате човек кој што има свое убедување, има своја перцепција на работите и кој што за сите може би да биде пенал, за него не. Како на пример пеналот на Кукурелја, раката која што беше одвоена за повеќе од една димензија на топка, да. Кој што е дискутирано? Или жолтиот картон на Тони Крос, на пример. Жолтиот картон на Тони Крос. Ајде, жолтиот картон не може да не спаѓа во доменот на ВАР интервенција. Заради тоа што е жолт картон не е во оние услови кои што да ми треба да се гледа, па ако е преостар стартот може да се добие црвен картон. Ако е за црвен, да, тогаш би интервенирало. Меѓутоа, ете, со Кукурелја го спомнавте ситуацијата за играта со рака.
Судиското обидување во тој момент на, на вар судиите кои што се двајца или тројца во таа соба е дека нема пенал. Истото беше видено и од, од, од страна на, мислам, таа беше прецепцијата на главниот судија. Кој решава, кој решава дали е пенал или не? Значи, а, треба главниот, да го викне, главниот да. Режим, ама треба, они комуницираат дали да го, да. Он му, во, во првиот контакт, вар со овако, мора да каже дали имаш јасна представа, визна, ова му каже, јас имам јасна визија, видов рака, тогаш не го вика, у принцип, ако нема, ако му да. Каже, не сум сигурен, немам јасна визија, тогаш, ама мора главниот судија да реши, оди нели на екран. Може да го одбие варот главниот судија и да рече нема да може самата комуникација, може да го одбие и да го види, нели? Не, оди... кога ќе го види, веќе јасно не, меѓутоа може да одбие да рече. Има, и да го види, може да си остане одлуката судијата. Имало ситуација. Он може да оди. Не, не, да, да, ако веќе види на екранот е јасно зошто одбил, меѓутоа пред да отиде на екран да рече одбивам да гледам, не, не јас имам пред. Не, не може да одбие у принцип ако комуникацијата е како игра, кој е нешто јасно. Игра со рака, ја видел добро поставен, видов за мене, не е што ќе ме викаш, у принципу тоа, играта со рака стално ќе остане дискутабилна, дали вар, без вар. Уште за мене стално ќе има дискусии, природна поготово што уште одиме со тоа природна, ако треба да кажеш да биде равноловка, тогаш не треба да земе за нема природна неприродна. Те удрила одвоена од тело, твој проблем. Треба бориме тогаш нема дираме. Да, одвоена од тело ти била. Те удрила, ние се уште околу игра со рака, инструкцијата од УЕФА и нашите инструкции кои судите се прво исто дали е природна положба да раката или неприродна. Тоа што нормално, сега и кога паѓаат погото нели имаме она поддршка на тело, па удвижење кога трчаш нормално не можеш да трчаш со раце. Да. Па кога удрила, се одразуваш, па, да. Добро, кога се одразуваш добро, нормално треба да се одразиш во нормално со нормална движење на рацете. Меѓутоа, пак ќе кажам, варот како вар, нели го, го потенциравме, што каже и деки, мислеа дека ќе вар ќе се воведе и шо, ќе безгрешни ќе станат судиите. Тури за мене малко и повише се опушти, ако тур па има вар, па по-левтерно, он само иде на менеджирање. Не го интересира, ќе ме викне вар, ако има. Не се придвижува, не бара агол, не е толку под стрес нешто, ако е во 16, да биде добро поставен, да види. Него му е сега, господнавме преска дали пред овако, турпа него е на менаџирање што е една од исто основна работа, говор на тело, комуникација со играчи, тоа е уствари многу битното во судењето. Не е судењето PlayStation само види пенал, не е пенал, е вар. И сега околу таа исто имаме проблем околу тоа, нели? Па зашто вар сега не го викна? Па зашто го викна? Ето остана ние кога мислевме дека вар ќе режи све, искочи сега дискусии, е како сега вар за ова го викна, на друга утакмица имало сега вар не го вика. Или за мене она што не би требало да биде кога ќе викнат вар па после 3 минути. Имало прекрачок таму, друг 16 игра трае, па после претходната акција, да, претходната акција имало, чекај сега. За мене тоа не е фудбалски, тоа не се слагам со тоа, јас не сум за тоа. Дека треба за претходната акција сега пред 2 минути што била. Ако имало одма, тогаш стоп и меѓутоа има судии кои што го пуштаат и после се враќа. Нам генерално во Македонија. Потребен ли е дека вар е потребен? Да. Дека се намали процентот на судиски грешки? Да. Тоа е неспорно, тоа го кажуваат и статистиките. Дека грешките ќе продолжат? Да. Неминуми ни составен дел ќе бидат на играта заради тоа што кажав. Човечкиот фактор се уште одлучува позади таа технологија. Дека самиот вар еволуира. Ние имаме различни, еве, низ неколку латиноамерикански првенства, FIFA проектот е со продолжува на вар со објаснување на одлуките. Судиите се поврзани со микрофон на стадионите ја објаснуваат одлуката. Така да, проектот е се уште, мислам, дека да, во развој. Не можеме да кажеме дека целта за која што е наменет е постигната, меѓутоа дека е потребна и дека има бенефити свој, да, мислам, неспорно. Сега зборуваме за елитното судење во последниве 10 на 15 минути. Емил, контролор на меѓународен контролор на судии во УЕФА, колку е ангажиран Емил во меѓународни рамки? Па, доста сум ангажиран, да. Па, не знам, поприлично, да не кажувам се, ама сигурно јам преку 150 надпревари како меѓународен контролор, од кои што, да, одам Лига Шампиони, дефинитивно, најјаки надпревари, правевме, ве, бев контролор на суперфиналето тука, што беше Реал Манчестер, ми беше дадена доверба од судиската комисија. Две полуфиналиња на предминатата година бев полуфинале УЕФА Лига во Франкфурт, Франкфурт-Весхем, минатата година исто на конференцијска лига за Алкмар. Така да,
мислам дека ме ценат како контролор на судење и дека мојот пристап кон судиите, факт е дека како контролор одам и на турнири, доста одам турнири. Имам три европски првенства до 19 години завршни. И многу од овие турнири кои што се за судии почетни. Имам преку 20 турнири такви, каде што се овие квалификации за европско. До 17, до 19 години, каде што пристапот е еден. Пристапот е еден со, и треба да знаеш да го разграничиш. Нормално, не можеш ист пристап да имаш со некој што сега напредува во меѓународно и со ист пристап со Турпан и со овие што сум бил со Марчиња, кој што сум бил сега на Турпан му веќе. Какви карактери се елитните судии? Марчињак е толку ригиден, толку е, како што изгледа на Белдан, толку е и психолошки карактерно, или? Па да, малце така е. Марчињак е од тие што е, да, сака да се експонира малку повеќе. Да се прави така малку дека е некоја големина, малку повеќе од другите. Него два пати сум бил. Да, еднаш знам со него, искуството со него, првата ја надпревар се убедувавме, му дадов слава надпревар. Ливерпул, Парис Сен-Жермен, не беше? Парис Сен-Жермен, Ливерпул, да. Да, свирна прво корнер, па, а тогаш немаше вар уште. Корнер, па коригира одлука од корнер, под еднаш пенал сите се збунивме. Што е и околу таа дискусија не можеш да губиш. Марчин, окей, емелама зашто сега, па викам зашто. Во ред, првата одлука ти беше погрешна, ама пенал е, ида е пенал, викам, имаме контролорските насоки дека првата од друга погрешка, па коригирана, оценката мора да биде слаба. И така да малку е, се убедува, со него имам другите поубедување, така кој на крај сепак ја си останав на моето. Нормално со другите суди прифаќаат нормално све што ќе им кажам околу, позатоа што имаме после надпревар работиме со спорни ситуации со 3-4 клипо. Јас ми даваат USB, го вадам додека судиите се тушираат. После тоа со, значи, дискутираме со видеоклип, што јас за 15 минути до 20 доколку не се тушираат, треба да симнам 3-4 дали пропуштен жолт картон, дали пенал пропуштен, што би ги дискутирале и да ги убедам дека или да дискутираме дали се во право или не се во право. Да, оценката зошто е таква како што е. Е, така, сега да се вратиме дома, дали е Миле доволно искористен дома и дали овој пристап може да го применува и на домашен терен? Па пристапот у смисла, да, ние околу контролорските работи имаме нормално контролори наши кои што ги инструираме и не можам да сум присутен на сите надпревари. Повеќе се околу и како председател одев на одредени надпревари, повеќе анализа правев дома, по ги гледав надпреварите. Сега имаме и со стриминг од сите надпревари, можеш повеќе надпревари да бираш да ги гледаш од дома него присутен околу нормално. Тука сум јас со совети на судиите, поготови на совет на семинар, знае и деки бил присутен, колку сум се посветувал да околу тие објаснувања да им дадам совети во смисла не само со видеоклипови. Ја за мене најголема све менаџирањето на самиот надпревар. Пак ќе кажам, ситуација како ситуација една или две во казнен простор. 90 минути трае надпреварот. Големи судии, авторитети на терен, најбитно е да знаеш да го наметаш авторитетот. Комуникација со играчи, како говорот на телото, како да се комуницираш. Затоа што има судии, носат исправни одлуки, му трчаат по три играчи на него. Да се чуди човек. А има судии кои што едноставно и не може, ама знае како да се наметне, па ќе направи 2-3 грешки, ама играчите се мирни, па не ни доаѓаа до него. Тоа е, пак ќе кажам, големината на судијата и од тие насоки ги советувам и сите судии кои што и младите и овие што се поискусните наши судии за околу тие работи. Да, тоа е во однос на менаџирањето на судијата. Меѓутоа, што се случува деки не си многу по судењето 2021-ва, се уште се тазе сеќавањата на нели на мирисот на фудбалот. Да. Кои се, дали се задоволени основните елементарните услови за судење во Македонија? Зборуваме прво за физичката безбедност, потоа за безбедноста на комплетно на надпреварот и на крајот по завршувањето на надпреварот, судијата дали може слободно да си продолжи во својот живот? Па не можам да кажам нити не нити да, дека сеа многу политички изгледа испадна мојот одговор. Притизот, да, да, многу политички да бидам политички коректен. Што би се рекло, има простор за подобрување многу. Кога ја спомна и условите и инфраструктурата, ти ги следам сите подкасти, во еден неврзан разговор го спомнав истото. Мислам дека нема подкаст каде што било кој од твоите гости не кажа дека
треба да работиме на услови или инфраструктура. Тоа е основен предуслов за било што. Не само за играчи, не само за клубови, исто и за судиите. Заради тоа што еден од условите кои што јас сметам дека е основен предуслов за да имате вие развој, а тоа е да обезбедите инфраструктура. Дали е тоа терени, дали е тоа стадиони, нешто без кое што фудбалот не може да го развивате. Да се надоврзам и на муабетот на Емил од предходно, имате многу компоненти кои што се придружни околу судењето. Не е само тоа да бидете теоретски добар во познавање на правила на фудбалска игра, не е само во делот да знаете да менаджирате, не е само добро да бидете атлети или да имате беспрекорна физичка спремност, тоа се сегменти кои што вие морате да ги укомпонирате заедно, за да можете да се изградите или да се издигнете како судија со респект. Било кој од овие едно, ако недостасува, доаѓате во просекот. Сите оние судии кои што ги имаат укомпонирано сите овие компоненти од едукација, од менаджирање, од теоретско познавање, од физичка спремност, се левел ап над просекот. И неминовно е да без укомпонираност на сите тие сегменти да парате прогрес и мислам дека тоа е нешто на кое што треба во иднина да се работи, односно да се, не знам, или да се направи некаков пристап или стратегија во која што сите оние кои што ќе бидат регрутирани за млади судии. Многу тешко се наоѓа да. Такви кои што се физички спремни. Пак ќе кажам, физичката да. Подготовка е во Дејан, например, знае. Он, и јас сум бил таков. Има нормално судии и нормално живот, кои што имаат природно физичко. Да. Така да, имаме колеги со 5 тренинга. Јас трча норма. Сум трчал да. Норма на времето. Сега, да. на има кои што се со послаба физичка, природна физичка онакво дарба што се вика и му требаат многу повеќе тренинзи и тука е многу тешко да најдеш инаку лесно би било ке атлетичари ќе викнеме што да. Ги спомнавме мора компонента многу е тешко да најдеш стварно и физички спремен кој што ќе се посвети да биде физички спремен со нормите и да бидеме да знае да биде комуникативен едуциран поткован што се спремен теоретски и сите тие да ги вкомпонираш за да добиеш еден стварно добар судија. Добиваш еден квалитетен судија да. И сега се случува дека доаѓа на надпревар, не му е гарантирана физичката безбедност основна. Се случуваат ли закани, притисоци? Како се соочуваат со тоа судиите? Како го преживуваат тоа? Ама јас сум него исто за судењето исто на времето кога сум почнал, па треба ако немаш и храброст, требаш го да ја спомнав. Да. И храброста тука. Да. Ако си цвикатор, што би рекле, ние боле не фаќе свирка. Или ја викам, ако не знаеш све тоа или цвикатор или поготово на наши ветерани, стално ги советуваме судиве. Ако не можеш да изменажираш псовка, подобро не се напаѓа да се донесе. Добро, ти си мислиш. Не само псовка, меѓутоа значи, се случува да, и па, луѓе носат оружје на превари, носат не, за ама храбро обнено и ти си у кошар го принцип, знаеш. Меѓутоа па ние кога сме почнувале кај ладно оружје. Јас меѓу општинска лига преска спомнав, знаеш колку имаше публика 3000 со еден полицајец без со една жичена ограда. Стиплче спрего града да спремен. Судиш и гледаш од каде ќе бегаш. Ти знаеш ли колку бегање имало тоа? Па го ставале и опреми на времето. Па ако збориме, трча, не знам, имам две ситуации. Ти збориш за години наназад, па ние секое првенство во Турција, на полни стадиони, вие секое првенство имате залутан нож на терен. Не, да, у принцип, околу таа безбедност, кај судиите, да, треба да биде на... Кај нас се уште има терени стадиони кај што пак ќе кажам се провлекуваат некои да. Може не физички да се пресметаа, ама вербално да. Вербално па тука да. Па чекај држ не дај. Добро, не мало случај да физички реални, да бидете нападнати пред натпревар. Да бидеме реални и искуствата кои што ни за Европа да. И во Европа имало вербални напади. Па, да не се лажеме, мислам и во Европа имало, мислам колку пати е Мориньо казнет за вербални напади. Добро, вербални напади посебна категорија на истото е и тука. Истото е и тука. Сега ние не сме имале инциденти во прва лига од такви размери со оружје или не знам што. Може би, ја би го ставил акцентот на последните ситуации што се случија во детските лиги, да те подсетам. Тоа беше следното, да се поставува едно по друго. За мене тоа е фрапантно. Тоа е нешто кое што не би го дозволил. Првенствено, како родител зборувам, дека е однесувањето на родителите е клучно во тој развој психолошки кај тие деца. Мислам, кој е впечатокот или кој е авторитетот кој што тој родител го остава кај тоа дете? Значи,
симулира насилство и ви очекувате дека детето утре нема да биде насилно. Не, насилството повлекува насилство. Зато имаме после лошо изградени личности или спортисти. Значи, тоа е, мислам, дека тема која што обштествено ние треба да ја дадеме приоритет и да ја дискутираме и абсолютно не дозволиво. Еве, после сето ова што се случува, зборуваме за онаа темна страна на фудбалот. Закани, физички притисоци, па, нели, по некоја клоца или нешто ќе залета од некаде, може највулгарно да се изразиме, физички напад, иако тоа не е за смеење, тоа е сериозен престап, нешто што може да прерасне во нешто многу посериозно. Како еден млад човек да се реши да стане судија? Многу често го користиме терминот банана држава за нешто што не функционира. Севкупно земено, условите за судиите кај нас се доволно добри за да може еден млад човек да се реши да стане судија? Да. Да, да. Мислам, навистина треба да има желба, да знае дека во суштина ќе се изгради навистина во спортски здрава личност и кој да што самиот позив ќе му нуди беспрекорни можности, безброј можности за напредок. Познанства, значи различни животни искуства, напредок во кариерата, значи мислам, треба да влезе со таква амбиција дека треба да направи кариера. Ако влезе со амбиција да направи кариера, а да го остави она што го зборавме на почеток, финансискиот аспект, да. Има многу голема можност и навистина охрабрувам и треба да се направи една акција да се регрутираат млади лица кои што без разлика дали биле вклучени во фудбал од поранешни играчи или не играле фудбал заради тоа што не е предуслов да бидете поранешен играч за да станете фудбалски судија, имаме такви случаи. Јас ќе ги поздравиме, никогаш не сум играл фудбал, а бев меѓународен судија, така да едноставно мислам дека затоа пак ќе се вратам. Една стратегија со многу добар акцијски план за регрутирање, што е многу тешко. Што треба? Е, ајде конкретно, што треба се направи за да има еден судија перспектива во Македонија? Што недостасува? Ха, што недостасува? Тешко прашање. Низ неколку точки тешко, можеме тешко, ли да... Тешко прашање. Низ булети неколку да... Генерално ништо не му недостасува, треба да го најдеме. А да го најдеме, ни треба стратегија. Како да дојдеме до таа личност? Да, како да му кажеме дека е многу добро, дека ќе има многу големи бенефити во својата кариера или во својот спортски развој, ако стане фудбалски судија? Јас пред 2017, така, да се обидував, направивме флаери, едно 10.000 флаери со Ставрев и со меѓународна цела наша тројка, што се Барселона. Шесторка, шесторката Барселона, со флаери, јубави, и подевме по школи, по факултети, да делевме биди судија, стани судија, ништо нешто. Многу слаб беше одзивот. Да, зошто? Што е причина? Веројатно нивото на лигата. Да не се лажем. Веројатно нивото на лигата, на фудбалот и генерално. Да, генерално. Пак ќе кажам, едно е тоа. Веројатно за моите почетоци, кога бевме дел од Југославија, и дал би бил шо вика, што и Лига јака, Звезди, Партизани, Хајдук. Немаше терен што не е Жежок. Таму ти, а сега идеалот починјаат, може би, за меѓународен судија да станеш, треба само тројца, што се вика, и лимитиране бројот на тие и на места и на нешто што треба да го имаш за да постанеш меѓународен. Еве кого да повикаме, кој да го покрене тоа, кого да повикаме? Добро, еве сега јас, моја идеја може ќе се реализира еден ден, ја кажав се како Норвешка, у принцип дека и самите клубови треба да моментално да помогнат у смисла да тие деца што имаат до 17 до 19 години, значи не да престанат да тренираат, него да почнат со овие, да ни даде клубот по еден играч кој што ќе му дадеме опрема, би судел, почне со он да се игра и у детски лиги у слободно време да суди, па од тие некои би можеле, што се вика понатака, да, или од третите лиги некои, па затоа што никој тренерите си ги знаат тие, што пак ќе кажам, што не се екстра, што нема квалитет, што е некој што е тука, што би можел па да се, како викам, да се канди за после да продолжи за судење. Инаку генерално тешко и све потешко, како што и бегаат младиве, поготово што многу млади збориме заради економската ситуација во државата, одат по Германија, исто и во фудбалот. Не, зборам, ама дека многу се селат, младите се селат и остануваат све помалку млади заинтересирани за некои работи кои што пак би кажал дека не е убав, е дефинитивно. Судијата, с професијата како судија, кажа и деки, предава многу можности, ширење пријателства, другарства, финансискиот аспект моментално кога тренуваме, може
ама па може би финансиот аспект ќе се подобри. Ќе се подобри. Со години. Добро, да речеме, да речеме судиската комисија во моментов добро работи на таа тема, добро е организирана, дава резултати. Во смисла на регрутација. Во смисла на се, на квалитет на судење, на регрутација, на како комисија задоволни со работата на сепак се член, да. Стално може подобро, добро, ќе како викаме, иако бе претседател и се не се стално може подобро, постојат услови кои мислам ситуации каде што можеш подобро да се поставуваш, да ги работиш, да ги менаджираш. Како викаме, стално постои можност за напредок. Генерално сега за сега сме на добар пат, у смисла на добар пат со овие студии што ги имаме, да ги задржиме, затоа што и се откажуваат. Значи имаме УЕФА, таа конвенција знае recruitment и retention. Многу се откажуваат. Ние го почнавме, знаете, муабето цело време го водиме да направиме да регрутираме. Регрутацијата може би најлесен сегмент, ќе собереме ние 50 млади перспективни деца кои што ќе речеме ќе ги правиме суди. Од тие 50, ние би требало да бидеме средни ако 20 или 3 или 5-орица, успееме да ги донесеме на највисокото ниво, барем во прва лига да судат. Прашањето е што во тој меѓупериод, во периодот на меѓуедукација, дали кој? Дали ќе го задржиме или нема да го задржиме, дали ќе сака да работи во тие услови што ги нуди моментално лигата или не, дали финансиите ќе го задоволат или не. Мислам, секој одлучува сам за себе. И што е многу битно, пристапот кај секој еден од тие регрутанти, ајде би ги рекол, дали се свесни дека финансиите не можат да дојдат од почеток? И не доаѓаат од почеток. Мислам, финансиите доаѓаат на крај. Од кој ќе ги помине сите овие етапи, тогаш он треба да размислува во однос на кога велам финанси и финансиски бенефит, зборувам оно што го нуди УЕФА или Европак со знак FIFA. Јас направив колку тоа задржување во тој меѓупериод, за тоа што додека да стигнеш до втора и прва, па у третата лига имаме еден, како викаме, меѓупростор. Може би ме критикуваа на почеток, јас направив овие втора лига, втора листа на втора и прва лига суди, плюс направив што доаѓаа на семинари, перспективни кои што судат по 20 плюс ги викав, знае и деки, за да бидат само присутни, ќе им платевме едно спиење, јадење, едукација, чисто за да не ни се откажат. Затоа што не можеш ти да го ставиш на листа, листата е преголема, за втора и прва, а е може некоја перспектива и додека чека година две за тоа што сакаат сите на брзина да влезат, може и многу од тие се откажуваат, за да не се откаже. Му даваш некоја волја, еве присутен си во хотел, убав, тука со судии, со FIFA судии и плюс по 20-30 повикував такви перспективни судии, као го проширував семинарот што се вика и сега продолживме и таа, мислам, тоа мое размислување и денеска се повикуваат и млади судии чисто за задржување, за да не се откажат. Да. Судии кои што би можеле да се доведат во ситуација како судијата од левата страна, кој што во 40-та секунда извади жолт картон, и му го покажа на Фабиан Бартес. Тоа беше време кога... Да, тоа беше време кога... Се сеќавам на тој надпревар. Да, денес тоа беше... директно на Евроспорт одеше. И денес га имам таа снимка. Бивавме во вестите на македонската телевизија, меѓу другото. Се гордееме со... Надпревар пред 70.000. Полн беше стадер со... Нормално со паричка со Зидан вртиш. И таа имам, мислам, што се излегувам. Си викам, кај и уште во 40 секунда се случува. Бартес на граница, меѓутоа жолт, црвен и ја давам жолт тука, пошто е поред овој на инструкциите, контролорот бе поддржа, меѓутоа дефинитивно тоа ми остане во мемориите тоа вртење паричка. Остана строгиот израз на лицето, Да, не, тоа беше, да, незаборавен надпревар кој што ми е дефинитивно, тој беше францускиот Dream Team со Бартес, со Зидан, Лизаразу, Анри беше у тимот, Трезеге, Вилторт, на вистина... Квалификации за ЕПО 2004. Да, квалификации за ЕПО, на вистина, беше за мене дефинитивно едно достигнување и голема признание што го добив тогаш од УЕФА како судија. Уште едно достигнување, Александар Ставрев, нашиот најдобар судија, во среда, дел од Лигата на шампионите, Барселона, Викторија Ползен и составот вели вак. Кировски, Крстевски, Јакимовски, Мечкаровски и Спирковски. Да. Дали тоа беше моментот која на кариерата? Веројатно. Да, веројатно. Не веројатно, сигурно. Сигурно, мислам, чувство кое што не можете да го опишете, како што кажав, 80.000 гледачи или нешто повеќе, Лига шампиони. Тоа е мотивот кој што секој млад треба да си го даде, кога би се впуштил во оваква кариера.
заради тоа што се останато не можете да го опишете со зборови. И тоа е тој мотив кој што потоа те води низ сите останати, надпревари. Судискиот позив е специфичен, имате многу подеми и падови. Као и во секој спорт, како и кај секој спортист, имате ваши 5 минути, имате сезона која што вие климава и која што може да ве донесе до некои откажувања. Но тие моменти остануваат. Е, за тоа вреди да се вложи. Можеме ли во текот на кариерата која што не била кратка, за жал, на фудбалот пред се, па и на јавноста, не продолжи кариерата, меѓутоа се уште не е доцнан или во некои други води судиски може да се заплива, има време, има перспектива. Дали можеме да се сетиме на некои посветли или потемни времења, или македонскиот фудбал, односно судењето македонско, таму некаде тапка во тунелите? Па не, мислам дека не можеме да кажеме дека тапка заради тоа што како што еволуира фудбалот, така еволуира и судењето. Доаѓаат млади генерации кои што, кажав, генерацијскиот гап има свои предности и недостатоци во однос на судиите. Меѓутоа, имаме прогрес. Имаме прогрес кој што би можеле да кажеме дека е константен прогрес и дека секогаш, на што кажува Емил, постои простор и може да биде подобро. Неминовно е дека имате вие бели или црни точки низ кариерата, заради тоа што пред се сте живо существо кое што знае да погреши. Секој кој што работи греши, така и во судењето. Вештината и умешноста е да се издигнете психолошки над тој момент. Ако успеете да го продолжите тоа, немате пречки. Емил, да финишираме овака, да завршиме. Светли денови за македонското судење, ќе дојдат, ќе видиме или треба да чекаме да се развие фудбалот па и да се развијат судиите со Па не, оке, кажах деки суперниот моментално ете го и Ставрев, имаме сега двајца млади меѓународни источески се, или, качевски или можеме повеќе. Збориме моментално имаме 3 места на FIFA, толку лимитирани сме со 3 места за како главни суди, имаме 3 главни и 6. Значи, не мислам дека се активни сите заедно, колку се активни суди. Збориме за за фудбал, за плюс жени. Женски, да, да, за со се жени и со се фудбал, да. Зборам сега да за фудбалот, големиот фудбал, со жени имаме да, и во 2 на главна листа и 3 на помошна листа. Така. Од машките, за женски имаме простори и стои 3 главни, меѓутоа моментално и женскиот фудбал, да, треба да се ние пак ќе кажеме секаде може рак рана во смисла УЕФА дава финанси, уште не ни е развиен како што треба. Целосно околу машките збориме судењето ние ок, пак околу тие 3 места што ги имаме од добиени од FIFA, 3 главни и 6 асистенти за машки. Моментално со Ставрев, еве го сега завршува, па ќе видиме понатака Стојчевски и Качевски се имаат моментално добро напредуваат на меѓународна кариера. Тука од нашава прва листа што не се меѓународни, ќе видиме тие кандидати кои што понатака би можел да се издвои. За генерално за во наше првенство, мислам дека се добри и солидни, со нормално, без грешки, не постои ни едно првенство, така и да и во наше првенство се случува судиски грешки. Се надеваме сега од почеток наредно првенство, ќе ги минимизираме, што би се рекло сега после семинаров, меѓутоа, пак не може да кажеме дека све ќе биде идеално. Ма не можете, ни не успесите, извини што те прекинувам, Емил, не успесите на Ставрев и на Порековска, не можете да кажете дека немаме светли моменти. Мислам, така, на вистина, да, достигнувањата... Ива Пројковска, Ива Пројковска, добро кај нас е седењот, меѓутоа е експонирано на меѓународни. Мислам, нивните успеси, нивните достигнувања треба да бидат мотив. Така да, и такако имаме светла еднина. Ја останува само во овие топли летни денови да ви заблагодарам што бевте тука. Футкаст број 11, убава фудбалска бројка. Остануваме отворени во секоја прилика, па и во некоја пократка форма да прашаме, да кажеме нешто. Добре дојдени сте секогаш. Емил Божиновски, Дејан Акимовски, значи беше задоволство да се биде со вас во овие час и нешто. Благодарство е наш. Благодариме на поканата. Во секое време, почитувани, тоа беше Футкаст 11. Следете ни понатаму на YouTube каналот и на социјалните медиуми, има што да чуете за македонскиот фудбал, заедно да ја кроиме посветлата иднина на оваа прекрасна игра.